Во овој динамичен амбиент, овие денови на Универзитетскиот спортски центар и на Универзитетот Гоце Делчев, сакаме да обзнаниме нешто кое што во изминатиот период го подготвувавме заедно со господинот Миле Кокотов, кој што е дел од Радиоаматерскиот сојуз на Република Македонија. Имајќи ја во предвид целта која што ја споменавме како универзитет пред неколку години со основањето на Универзитетскиот спортски центар, дека иднината на вмрежувањето и создавање на еден таков спортски центар може да биде од голем бенефит за средината во која што дејствува и делува универзитетот. Покрај одбојкарската женска екипа, покрај одбојкарската машка екипа, покрај пимпонгарскиот клуб, карате клуб, шах клуб, велосипедски клуб, денес Универзитетскиот спортски центар објавува дека формираме Академски студентски радиоклуб и во таа прилика на оваа пресконференција денес е поканет и господинот Кокотов, кој што ќе ни каже многу повеќе за целта, за начинот на действување, за можностите кои што ќе можат да се појават со ова кое што денес ќе го основаме како универзитет. И само да споменам дека ова е интересна можност, бидејќи многу универзитети во светот вакви радио клубови веќе имаат, постојат универзитетски светски првенства од овие теми. Ова не е само тема која што може да биде поврзана со спортот, поврзана е и со наука, поврзана е и со апликативна дејност, поврзана е и со иновативна дејност, поврзана е со помош во комуникација со луѓето и така натаму, и така натаму. Чувствуваме навистина привилегија, бидејќи Сдруженијето во Штип е навистина од светски познат карактер, да луѓето кои што се занимаваат со ова подолго години да бидат луѓето кои што ќе помогнат и ќе ги студентите на некој начин воведат во следните активности. Јас сум магистер Миле Кокотов, председател на Радиоаматерскиот сојуз на Македонија. Дозволете да го изразам моето задоволство од формирањето на еден ваков студентски, универзитетски, академски радиоклуб во склоп на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ова е секако плод на меѓусебна взаемна соработка помеѓу Радиоаматерскиот сојуз на Македонија и управата на универзитетот, кој што прави многу за студентите, за нивните во наставни активности да можат да членуваат во едни вакви спортско-технички клубови. Со тоа, со формирањето на овој радиоклуб во рамките на универзитетот, тој се приклучува во големиот број на универзитети во светот, кои што во својот состав имаат радиоаматерски клубови. Аматерството кај нас е малку во однос на професионализмот има малку пежоративно значење, но тоа ви уверувам не е така. Аматерството е од зборот аматер, кој што значи љубител, и радиоаматерството значи љубители на радиотехниката, на телекомуникациите и така натаму. Радиоаматерството во Македонија има голема традиција и постигнува значајни резултати во светски рамки. Наши членови редовно на надпреварите на радиоаматерите во светот постигнуваат и први, и во Европа први места, а и во светски рамки први места. Со формирањето на овој академски студентски радиоклуб во рамките на овој универзитет, убеден сум дека таа традиција ќе се продолжи. Благодарам. Со среќа некај. Хвала, Миле. За практична примена на знаењето кое што го добиваат во рамките на универзитетот. Од областта на радиотехниката, телекомуникациите, но и од спортско-техничките активности, затоа што радиоматеризмот има повеќе дисциплини, меѓу кои интересна е и аматерската радиогониометрија, која што е спортско-техничка дисциплина и ги обединува и спортот, трчањето, џогирањето заедно со радиоориентацијата во просторот. Клубот ќе биде отворен пред се за студентите, но и за надворешни членови, кои што љубители на радиотехниката, кои што сакат да членуваат во клубот. И за средношколци? Се разбира, се разбира. Радиоаматерскиот сојуз со своите членови ќе пружи сестрена подршка на новој радиоклуб и во областта на курсеви и со своето стручно знаење да и помогне на младите да го совладаат ова овие спортско-технички дисциплини, но
како интересна една дополнителна во наставна активност на студентите пред се.